Има неколку настани, а во тек и се одржува седница на Националниот совет за евроинтеграција. Да чуеме дел од воведните излагања. Целта е навистина конструктивна. Идејата е добра. Се надевам дека ќе успееме да ја развиеме таа платформа. На евроинтегративниот пат имаме многу предизвици. Еден предизвик е политичкиот консензус во однос на процесот околу уставните измени. Јас излегов со еден предлог за лидерска средба пред неколку дена, која што идејата ми беше да се поразговара за неколку работи кои што сметам дека лебдат и кои што бараат соодветно, па дури и заедничко толкување. Прво е дел од протоколите во францускиот предлог околу работата на историската комисија, толкувањето дали е или не е причина за да се запрат преговорите во даден момент. Северна Македонија сега го има првото признание од Европската Унија како прва земја во регионот која прифати предфинансирање пред зголемувањето. Значи, ова не е символичен гест, туку ова е директно признавање дека ова влада знае како да креира, презентира и имплементира реформи кои се конкретни, кредибилни и мерливи. Реформите сега се на терен. Имплементацијата на реформската агенда 2024 е во континуитет без разлика на политичката транзиција.